Здружението на војни инвалиди Бранител 2001 од Истокот во сабота на 27 февруари организира помес со панихида за сите загинати бранители од војниот конфликт 2001. Панихидата, според председателот на Источниот огранок, ќе се одржи во Соговскиот манастир кај Крива Паланка. Јас како председател на Источниот регион во Република Македонија сакам да дадам јавен апел и повик и покана воедно за сите кои можат, кои милуваат и кои сакаат да дојдат, да запалат свеќа и да се помолиме за душите на нашите браќа кои го дадаа животот во војната 2001. Во концертски дел сакам да напоменам дека панихидата ќе се одржи во 12 часот, каде ќе бидеме почестени со митрополитот на Кумановскиот регион, епархија, и на наше големо задоволство имаме потврда дека ќе присуствува и врховниот комендант на нашите вооружени сили, доктор Ѓорги Иванов, председателот на Република Македонија. Покрај формален ќе следува и неформална дружба со семејствата на загинатите бранители како и работен дел, во кој е предвидено иницирање сојуз од сите братски здруженија кои во иднина ќе настапуваат заеднички пред институциите, се со цел заштита на војните инвалиди учесници во конфликтот 2001, а се очекува панихидата во иднина да биде традиционална.